Наредниот месец Министерството за транспорт и врски ќе распише конкурс за распределба на 79 социјални станови низ повеќе градови од земјата, од кои 59 се за лица од социјален ризик и 20 за лица со ниски примања. Од 59-те станови, наменети за лица од социјален ризик, 39 се во Кочани и по два во Штип и Берово. За распределба на становите ќе се формира посебна комисија која ќе ги разгледува сите пријави. Становите за лица од социјален ризик ќе ги опфаќаат категориите деца без родители или родителска грижа, корисници на социјална или постојана парична помош, лица погодени од елементарни природни непогоди, инвалидни лица и лица на кои им е потребна помош и грижа од друго лице, припадници на ромската заедница кои се социјално загрозени, самохрани родители, како и слепи лица корисници на социјална или постојана парична помош. Во следниот период планирана е изградба на 467 социјални станови. Се планира социјални згради да никнат во Пехчево, Свети Николе, Виница и Пробиштип.